Цивил Медија. Како ја оценувате кампањата која што помина и каква кампања очекувате во следните? Нити слушам, нити гледам кампањи. Ова е партал све. Каква кампања очекувате сега? Па ја, по мое мислење, мислам дека ќе биде скоро исто. Као првиот дел, така и вториот. Задоволни ли сте од првиот дел? Па сум задоволен зашто беше мирно. Тие што испаднаа да гласаат, си гласаа, тие што не испаднаа, не испаднаа, не можеш ти од дома да ги силом дотераш. Ние сме се определили за европски вредности. Менталитетот на Европската заедница и западниот свет со години е граден. 1000 години како се гради менталитетот на Европската заедница. Така да кај нас треба време на зреење, помин, за да дојдеме до прави сознанија, за прави оценки, кај сакаме да, ние сакаме да одиме во Европа со тие вредности, а за тоа треба и едукација голема. Значи, треба да се познае доста историјата за да можеш да најдеш одговор. Треба да си прават анализи. Не е доволно, секоја победа раѓат илузии. Не значи кој ќе победиш и дека е се свршено. Е, тоа е илузијата и така губиш. Каква кампања очекувате сега во вториот дел? Во вториот дел очекувам малку да се заостри кампањата. Во секој случај. Дали се одвиваше фер и демократска кампања? Да, во целина да. Па не би требало многу да се заостри. Добро. Исто ќе биде. Само повторување, знаеш, кој ќе повторуваш у прва година средно, пак тоа. Каква кампања очекувате во вториот круг? О, не сум многу тек со политиката, извинете. Па во првиот дел на кампањата фалеа повеќе работи, али прво и прво, се одеше со, онака, со превара, со нереалност кампањата се водеше. Требаше да си биде реално, како што е ситуацијата моментално меѓу народот, така и во политиката. Тоа е, политичарите, порано така еднаш зборев, политичарите сето тоа ни го направија, народот го замразија, се поделивме. Еве, бракови дури се растураат за тоа, жалост. Тоа е. И сега никој не верува. Ја не знам како ќе се одвиваат овие работи. Али би требало да се оди на подобро. Тешко, народот нема доверба. Тоа е најтрагичното. Да, нема народот доверба во институциите, во системот. Тоа е, еве што се гради, што се прави, тоа. Све, ова ќе направиме, вака ќе направиме, али све постаро, се врти тоа во круг. Како едните што го правеа, сега другите ќе го прават и така, а ние страдаме тука. Тоа е. Каква кампања очекувате во вториот? Каква кампања? Иста кампања ќе биде, како што беше до сега. Мирно, убаво, достоинствено. И тоа. Цивил Медија.